Дел од тие забелешки, кои што не беа прифатени, е и забелешката која што ја даде Алијанса на албанците, односно за Државна комисија, како и пролонгирање на рокот за одржувањето на пописот, имајќи во предвид дека во Европа и во светот гледаме дека пописите се одлагаат за некои подобри времења. За жал, овде се продолжува со истата реторика и со насилното туркање на пописот. Какви ќе бидат резултати се на, од пописот, тоа ќе го знаеме кога пописот ќе заврши. А се поинаку е навистина во доменот на спекулации. И тоа е целта. Значи, да навистина што е максимално можно да ја трнеме политиката. Ако тоа го успееме, а јас верувам дека на овој начин, вака, преку едно вакво законско решение, клучната работа е во тоа што ние даваме целосната надлежност на Државниот завод за статистика. Земајќи ги предвид сите податоци, релевантни податоци од различни институции, демографските движења и така натаму, покажува дека албанците се над 20%. И моја заложба и заложбата на мојата политичка партија е да се регистрира реалноста, а резултатите, после еден кредибилен процес, секојаш треба да бидат прифатливи за секого.